Фолклорниот ансамбл Мугри, кој работи при Центарот за култура Бели Мугри, продолжува да реди успеси и да освојува награди од учество на меѓународни натпревари. Овој пат членовите на ансамблот се вратија со освоени две први награди од меѓународниот фестивал Колишански средби, кој се одржа во Зубин Поток, Република Србија. Претседателот на ансамблот Драги Атанасов денеска на пресконференција ги соопшти постигнатите резултати. На 15-ти фолклорниот ансамбл Мугри замина на фестивалот Колашински средби во Република Србија. Тоа се општини таму со граница со Косово. И имаше 15-тина учесници од соседни и разни други домашни фолклорни ансамбли. Фестивалот траеше два дена, 15-ти и 16-ти. Ансамблот се представи првата вечер со две инструментални изведби и со две кореографии. Жири комисијата едногласно ја додели првата инструментална награда на оркестарот, на членовите на оркестарот, прва награда за најдобра оркестарска изведба. Втората вечер беа застапени фолклорните друштва, повише игровните групи и кореографиите, каде што и таму зедовме учество, беше силна конкуренцијата и така се закитивме уште со една прва најдобра награда. Атанасов ги најави идните активности кои се дел од програмата за работа на фолклорниот ансамбл Мугри. Секогаш ги планираме однапред настаните, значи сега манифестацијата Кочански денови на оризот, секако сме секогаш дел од таа програма, нели, Жетварска убавица, таму сите во концертите тука кои ги имаме, и више имаме покана за 25 ноември, фестивал Пирински средби во Република Бугарија, Благоевград. Имаме покана која ја разгледуваме и секако подготовките ќе почнеме, откако ќе ги договориме преговорите, ќе ги почнеме и подготовките за учество да зедеме и во соседната држава. Со реализација на овие активности во целост ќе се реализира годишната програма за работа на фолклорниот ансамбл.